Полициски службеници од Секторот за внатрешни работи од Тетово во содејство со јавен обвинител пред куќа во Сетоле вчера пронашле и одзеле 12 метри кубни бесправно пресечени и транспортирани огревни дрва. Неколку часа подоцна во гаража на новоизградена куќа во Отуње пронајдени биле 21,5 метри кубни букови дрва. Дрвата се одземени, фотодокументирани и предадени на шумската полиција, а двајцата сопственици повикани се во СВР Тетово. Разговарано е со нив и за нив ќе следуваат поднесоци. Вчера околу 11 часот и 30 минути во Стенче запрено е патничко возило Лада без регистарски таблици во кое се наоѓале две лица од Чегране. Во возилото превезувале околу 1 метар кубен дабово огревно дрво. Возилата и дрвата со потврда им се одземени и предадени се на шумската полиција. И овие лица се приведени и против нив ќе следи поднесок. Вчера вечер околу 22 часот на крстосницата на улиците Маршал Тито и Јане Сандански во Тетово, засега непознато лице со скутер налетело и удрило во 65-годишен велосипедист од Тетово и го напуштило местото. Од ударот велосипедистот задобил тешки телесни повреди на левата подлактица и со друго возило пренесен е во Тетовската клиничка болница. По укажаната помош пуштен е на домашно лекување. Извршен е увид и се преземаат активности за откривање и пронаоѓање на мотоциклистот и за расветлување на поединостите околу оваа сообраќајна незгода.